По повод Денот на пролетта и годинава се одбележа манифестацијата Зелникот на баба во Пробиштип. Учествуваа домаќинки од 16 општини во Македонија, кои ги презентираа специјалитетите направени од нивните вредни раце. Денес имаме изложено зелници, бабини зелници, имаме погачка, крофни, имаме баклава, имаме пинџур, имаме сукано, зелнико со габички и прас и ориз овој. Четири наши активни пензионерки припремат сукано, тие наши специјалитети од поднебието на Штип. И така да, еве, гледате дека меѓу првите нашето е распродадено. И оваа година на манифестацијата учествуваа гости од Србија и Бугарија. Pa dobro je, mi smo prvi put ovde. Добро е, ние сме прв пат овде, доаѓаме од Алексинац од Србија, бевме поканети на манифестацијата и дојдовме. Многу ни се допадна, сукав пита и освоив прво место и сум пресреќна. Eno, sukala sam i pitu, prvo mesto sam osvojila, tako da sam presretna. Вкусот на зелниците секако беше наинтересен, но општината оценуваше и друго. Воведовме нови содржини, тоа е натпреварот во брзо сукање, едукација како се изготвува овој наш традиционален специјалитет и бирање на најдобро украсена етномаса. И годинава гледаме дека интересот за натпреварот во брзо сукање е доста голем. И годинава манифестацијата има забавен, но и хуманитарен карактер. Една од целите да биде и од хуман карактер, односно се парчињата од зелникот се продаваат на граѓаните, на туристите, на посетителите, каде што собраните средства општината ги донира на семејства и на лица кои што најмногу и се потребни. Зелникот на баба од година во година станува сѐ помасовен. Потврда за тоа се задоволните посетители, изедените зелници и гордите домаќинки.